Цистерни со вода за пиење од утринава кружат низ штипските населби кои и денес се без вода. Ова е втор пат во рок од три дена граѓаните да се со суви чешми. Само во првите неколку часа се поделени 2 тони вода за пиење. Јас сакам да ви се извинам за настанатата состојба. Ќе се трудиме да го решиме проблемот. Слушаме на телевизија. Да. Ова е за вас, за секое домаќинство кое што се соочува со немање на вода, за моментално да имате флаширана вода, да. Слушаме на телевизија дека е голем дефект. И вчера, завчера по ручекта немаше, да. Како е да се живее без вода во овие летни горещини? Никако, лошо. Екипите на јавното претпријатие ИСР се на терен. Со багери се копа голема дупка за да се дојде до дефектот. Претходно, десетина часа се испумпувала водата што направила мини езерце откако пукнала главната цевка. Честите дефекти на водоводната мрежа се горчлив проблем за градот. Единствено решение се парите од самопридонесот да се пренасочат за целосна реконструкција на мрежата, која е стара повеќе од 30-тина години. По секоја цена ќе распишеме референдум, затоа што ова не се издржува на дневна основа да имаме дефекти и да имаме нервози кај нашите сограѓани. Решението на овој проблем е да се излезе на референдум и да се искористат парите од самопридонесот. Според претпоставките на надлежните, дефектот ќе биде саниран и во текот на ноќните часови водоснабдувањето во градот ќе се нормализира.